По повод верскиот празник Воскресение Христово, Велигден, Единицата за безбедност на патниот сообраќај при СВР Скопје ќе воведе посебен режим на сообраќај на одредени сообраќајници во централното градско подрачје на град Скопје, како и во општините Ѓорче Петров и Аеродром. Како што соопшти МВР, денеска во периодот од 18 часот па до завршувањето на богослужбата во центарот на град Скопје, односно улиците околу Соборниот храм, по потреба за сообраќај ќе бидат затворени: Булевар Партизански одреди од крстосницата со улица Франк Рузвелт до крстосницата со Булевар ВМРО. Булевар Свети Климент Охридски од крстосница со Булевар Илинден до крстосница со улица Димитрије Чуповски. Улица Митрополит Теодосиј Гологанов од крстосница со улица 9 Мај до кружна крстосница со улица Свети Кирил и Методиј. На автобусите кои што минуваат преку мостот Гоце Делчев, по потреба ќе им се менува трасата на движење, при што истите ќе се движат по булевар Илинден и преку улицата Франклин Рузвелт ќе се вклучуваат на булевар Партизански одреди, додека автобусите кои што минуваат преку центарот на градот ќе се движат по улицата Митрополит Теодосиј Гологанов, па преку улицата Франклин Рузвелт ќе се вклучуваат на булевар Партизански одреди. И во спротивна насока автобусите ќе ги користат истите сообраќајници. Во општина Ѓорче Петров по потреба за сообраќај ќе се затвори улицата Македонска војска пред црквата Свети Петар и Павле, на потегот од крстосницата со булеварот Партизански одреди до улицата Ѓорче Петров. Во општина Аеродром по потреба за сообраќај ќе биде затворен локалниот пат кон селото Лисиче. По потреба за сообраќај ќе бидат затворени и други сообраќајници кои гравитираат околу верските објекти. Министерството за внатрешни работи апелира до граѓаните да ги почитуваат наредбите што ги издаваат полициските службеници, стои во соопштението на МВР.